денеска се случи, не сака на работа, голем пожар во Обцина Ранковце, поточно на територијата на село Тошница, каде што се изгорени повеќе хектари на нискостеблици растенија и на дрвја. Исто така има штета на електричната мрежа, каде што има прадни дрвени столбови, електричната струја во прекин. Изгорен и задружниот дом во село Тошница. Екипите на ТПП Ранковце и на ЈКП Чист ден, комуналното предпријатие се на терен. Работа на гасење на пожарот. Исто така има многу помош и од местно население на од село Тошница, Ранковце и од Радибуш кои гасат лице место. Меѓутоа има и друга уште понесакана работа, се приближува друг пожар од територија на Кумано, односно на Старо Нагоричене, од целата Дренак и село Гулинци, кој се движи спрема територијата на општина Ранковце и може да дојде до поголеми несакани последици по местното население и по објектите, по живот на луѓето.